се одбројуваат минутите до стартот на 36-тото издание на фестивалот на филмската камера Браќа Манаки. Знамињата на земјите учесници и црвениот килим се поставени, а за прв пат поставени и големиот чатор на паркингот пред Центарот за култура. Битола во наредните 10 дена ќе живее во духот на филмската магија. Со својата впечатлива програма, која од година во година станува се побогата, фестивалот е атракција. Голема раздвиженост во градот на конзулите. Оние граѓани кои што ги анкетиравме велат дека очекуваат фестивалот да ја представи Битола во најдобро светло. На вистина Манаки е за да се поздравува, зошто проширено нешто, таа култура, која култура нас не разпознава со цел свет. Младото поколение, се што е, се издава, тоа е едно сближување. Сближување да се живее, да се проширува и да се шири културата. Оти без култура ние луѓе бедни. А за сето тоа и така треба да се поштува. Јас него го знам како стар човек, но тој беше првиот што го разви тоа стигањето во Македонија и затоа треба тоа да го почитуваме. Не само за него, и секој тако што се јавува да помогни за ова денешно време, за ова наша Македонија, што најблого ја сакаме, а па уште повеќе младите. Да ви кажам искрено, стварно не сум во тек, а во секој случај како битолчанец ме радва што овој настан содржува Битола. Се најмно. Очекувате да има добри филмови, одите да, ги посетувате? Да, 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 очекувам. И ќе одам ако не отпатувам. Па едни сметат дека Битола е град, европски град, меѓутоа обкружувањето околу Битола не покажува дека Битола е во Европа. Ако и овој фестивал не успее да ги расшири границите, да отвори Европа, да свати дека Битола и Македонија е во Европа, прават на вистина добри напори организаторите, колку ќе успеат, времето ќе покаже. Интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Манаки е организиран од Друштвото на филмските професионалци на Република Македонија под покровителство на председателот на Република Македонија, како и со поддршка на Министерството за култура, Агенцијата за филм на Македонија и Општина Битола.